Почитувани, неколку дена јавноста слуша и гледа како функционери паразити од власта на СДСМ земале плати по стотици илјади евра во еден мандат во услови на економска криза. Денес, на конкретен начин ќе ја покажеме и другата страна на оваа ненародна власт, преку неморалноста, алчноста и нечовечноста на паразитското раководство на МВР. Министерот за внатрешни работи, Оливер Спасовски, неговиот заменик Назим Буши, државната секретарка Магдалена Несторовска и директорот на Бирото за јавна безбедност, Сашо Тасевски, го допреа дното. Овие лица, со промена на колективниот договор, си обезбедија бесплатно јадење и пиење во министерскиот ресторан во МВР. За разлика од нив, десетици илјади вработени во МВР, вклучително и полицајците, кои секојдневно на терен се соочуваат со големи опасности, сами од сопствен џеп си ја плаќаат храната во текот на работното време. Спасовски и раководството во МВР имаат плата од 70 до 90 илјади денари, а полицајците околу 25 илјади денари. Наместо полицајците да добиваат бесплатна храна во текот на работното време, бесплатно јадење и пиење добива врвот на МВР. Спасовски и раководството на МВР без грам морал продолжува да се луксузира врз грбот на даночните обврзници. На грбот и потта на народот се обезбедуваат бесплатно јадење и пиење, барем да сработеа нешто корисно. Бидејќи нивните активности се на антимакедонска основа. Живееме во време кога МВР ги третира Македонците како народ од втор ред во сопствената држава. А што може да се очекува од една марионетска власт која плива во беззаконие, криминал, корупција и национално предателство? Раководството на МВР се врв на паразити меѓу кадрите од СДСМ. Ова лудило, забеганост и неморал мора да запре. Мора да се воспостави систем на чесни политичари. Единствена Македонија нема да стои на страна и заедно со македонскиот народ мора да го дадеме одговорот. Ви благодарам.